Од полнок стапуваат на сила нови цени на горивата откако собранието синоќа ги усвои измените на законот за ДДВ и за акцизите. Регулаторна комисија за енергетика утро во експресно ги имплементираше намалувањето на ДДВ-то за горивата од 18 на 10%, но и намалувањето на акцизата на горивата од 1,2 денари. Со измената, новите цени на Евро Супер БСА 95 ќе биде 86,50 денари за литар, на Евро Супер БСА 98 ќе биде 88,50 денари, дизел горивата ќе се продаваа за 88 денари, маслото за горење или екстра лесното за 83,5 денари и мазутот за 60,9 денари. Ново намалувањето на цената на горивата, процентуално најголем товар во моментов јасно са трговците со горива, со глед дека регулаторна комисија во четвртокот им ја намали маржата, односно добивката од продажбата за 33% или изразено во денари од 4,5 денари на 3 денари. Само за споредба, акцизата, односно приходот од кој се откажа државата од горивата, е само 1,2 денари од акцизата на бензинот, кој изнесува 22 денари, и акцизата на дизелот, која е 15,5 денари, или процентуално, приходот од кој се откажа државата од бензинот е 5,4%, а на дизелот 7,7%. Ако нова се додаде и 8% намалување на ДДВ за горивата, државата процентуално не се откажува ни половина од она што им го намали од приходот на приватните компании. Од регулаторната комисија, која пред само два дена намалувањето на маржата за 33% за трговците со деривати, соопшти дека е времена мерка се до носење на законите за намалување на ДДВ-то и за акцизите на горивата, но и зависно од движењето на цените на светските берзи, денеска со имплементирање на намалените акцизи и ДДВ-то за горивата, не ги врати маржите и ги остави трговците со деривати да го носат најголемиот товар од намалувањето на цената. Телма побара одговор од регулаторна, зошто тоа не е направено и кога ќе се случи. Регулаторната комисија за енергетика ги следи берзанските движења и на дневно ниво се прават анализи како истите се рефлектираат во крајната цена. Доколку продолжи трендот на намалување на цените на берзите, кои нема да предизвикаат ценовни шокови кај потрошувачите, комисијата ќе донесе одлука што ќе се однесува на висината на маржата. Министерот за економија Крешник Бектеши не смета дека намалувањето на цената на горивата се крши на грбот на трговците. Ја намаливте акцизата на горивата за 1,2, додека маржата на трговците за 1,5 денари. Како очекувате трговците на нафтени деривати да бидат солидарни кога всушност државата не се откажува од заработката од продажбата на горивата? Не е 1,2. Е до 4 денари, имајќи во предвид дека за нафтата е 15,5 акцизата, а дополнително на тоа е намалено и ДДВ-то од 18 на 10%. Согласно методологијата која се применува во нашата држава, каде што се земат во предвид просечната берзанска цена на последните 5 дена, речиси од понеделник, вторник и среда, дополнително ќе имат намалување. Трговците на нафтени деривати, значи, се заштитени, заради тоа што по нивно барање веќе не се утврдува цена на неделно ниво, се утврдува цена на дневно ниво. Во вакви економски кризи целото стопанство треба да се солидаризира. Министерот за финансии пак состава дека уделот на државата во намалувањето на цената на горивата е поголем од тој што го трпат трговците со горива. Можам да кажам дека од тоа што знам сега точните бројки не сум прика, но е сигурно дека намалувањето на деривативите, цената на деривативите во однос на намалена ДДВ и намалена акциза е повеќе од тоа што е вкупната маржа според методологија. Инаку, освен откажувањето од 33% од приходот од продажбата на горивата, трговците со горива негативно ќе почувствуваат и мерката за намалување на ДДВ-то за горивата од 18 на 10%. Од намалување на акцизите и ДДВ-то, ефект ќе почувствуваат граѓаните, но не и компаниите на кои оваа ставка им е повратна категорија.